Мисията изпълнена, целта остварена. Завърши огромният проект за социална инклюзия и интеграция на лицата с интелектуална попреченост и пречки в развоят. Наречен футболска пролет, ако беше в организация на специална олимпиада на Македония. Десетнеделната програма ги даде очекуваните резултати. Задоволните лица и насмевките на овие луѓе, како и на нивните семейства, се доволен доказ за успешността на тоа. Од месец април па до јуни беа одржани неколку регионални турнири во Радовиш, Штип, Валандово. Се организираа семинари и културно-забавни програми. За да сето тоа на крај финишира со големиот 8-ми национален фудбалски турнир кој се одржа во Прилеп. Сите овие активности им помагаат на овие луѓе да се социализираат во обштеството, да докажат дека и тие се способни да спортуваат и да носат победи и медали, да докажат дека не се различни од другите луѓе во обштеството. Се ми помага многу, значи, да не биде дома затворени, да биде и тие да се да учествуваат во некоја превари, да не биде дека тие не може, дека не умеа и дека не знае да спортува. Ги гледаш нивните стрекни лица, значи, прекрасно се чувствуваат, се испответуваат со тебе. Ми се допаѓа овде да играме фудбал со другарите. Но иако се помине во најдобар ред, сега се отвора прашањето што после ова. Овие луѓе ја добија шансата да докажат дека се еднакви со сите, но сепак остана стариот проблем, недоволната соодветна државна помош, пред се материјална. Иако овие проекти носат резултати, постојано се кубури со средства за нивно одржување. Пари нема. Доколку државата во иднина не се заангажира повеќе на ово поле, овие луѓе ќе останат трајно маргинализирани. А одржувањето на ваквите настани, кои помагаат за нивна социализација, може би нема да можат да се одржуваат. I just can't recall. It doesn't matter at all.